Добро вечер. Дипломатите во шок, правниците во дилема. Може ли амбасадор да се бира на јавен оглас, како што тоа го планира владата со деновиве објавениот конкурс? За ова, но и за вечната и никогаш досега нерешена дилема. Кревкоста, неефикасноста и партизираноста на македонската дипломатија, вечерва разговарам со моите гости. Господин Сашко Тодоровски, дипломат и председател на синдикатот во Министерството за надворешни работи и амбасадорот Ристо Никоски. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. Господине Тодоровски, би почнал со вас. Остра беше реакцијата на синдикатот по објавувањето на овој оглас. Со што тоа конкретно владиниот оглас ја деградира дипломатската професија, како што оценивте во таа првична реакција? Благодарам. Значи, минатата година помина во знакот на ете некои борби во функција на вакви или онакви измени на законот за надворешни работи. Меѓутоа имаше и едногласие меѓу синдикатот и раководството, посебно околу она што значи напредување, кариера, професионализација на куќата и така натаму. И токму заради тоа, бидејќи тие закони, односно, ајде го наречеме новиот, условно речено новиот закон за надворешни работи, веќе стапи во сила, а исцело ќе се применува од 1. јули оваа година, може би дотолку повеќе беше и поголемо за нас изненадувањето со овој јавен оглас, со кој, еве, само да ги наспомнам трите области. Прво се прекршува процедурата што е предвидена во рамките на Закон за надворешни работи. Второ, се руши суштината, она што значи кариерен професионализам. И трето, се руши еднаквоста на граѓаните, туку доа односно доаѓа до дискриминација, значи се прекршува и односната одредба од Уставот на Републиката. Автоматски се во ова се доживува како омаловажување на професијата, но и рушење на системот, вклучувајќи го и оној елемент или сегменти на актуелниот политички систем, кој што актуелната власт преку нови измени на законот. Зошто се руши системот? За гледачите кои што не се упатени во спецификата на дипломатската професија, веројатно првото прашање би било зошто ако сите одат на јавен оглас, пошто тоа се дипломатите специфични и не би важело за нив ова, и зошто еве 18 амбасадори и тројца конзули не би се бирале на ваков начин? Па добро, во тој случај би било исто така да се договориме на јавен оглас да одат специјалистите хирурзи. Јас некако се чувствувам себе си како кардиохирург и би можел, да речеме, да се јавам на еден таков конкурс. Значи, овде не се работи за раководна функција. Ако раководителите по дефиниција во политиката би требало да бидат лаици, прашање е во конкретните области дали треба и мора да бидат лаици. Во овој сегмент имаме еден дуализам. Амбасадорот не е само раководител, туку тој би требало да биде највисок дипломат. И тоа, по важечките меѓународни договори, е највисоко дипломатско звање. Јас сум по ранг ополномоштен министер, колегата Ристо Николски е амбасадор. Значи, ние не сме само раководители, туку пред се и над се сме дипломати. И од тука, за дипломатите предвидуваме цели фермани што треба да ги исполнат. Од прием во Министерството, па понатаму полагање дипломатски испит, па служење определен број години, па полагање советнички испит, па одбрана на тези за ополномоштен министер, па одбрана на тези за амбасадор. Значи, само 5 специјалистички испити треба да поминете за да станете амбасадор. Наспроти на тоа, наспроти на сето тоа, со актуелно нов конкурс, владата вика доволно е да имате 5 години работно искуство, било каде, нема да споменам некој пример, некоја професија, и високо образование. На сето тоа додаваме, нели, еден јазик,
од овие на Обединетите нации. И сега многу луѓе паѓаат во таа стапица, па вика, добро, ама вие ако се јавите на конкурсот, вие ќе имате предност. Не. Се работи за следно. За да го имате тоа како предност, тоа мора да биде наведено во конкурсните услови. Што не е наведено, оне што бира, има право тоа да го пренебрегне. И впрочем, еве, видовме со Комисијата против дискриминација, се избра, да речеме, еден од случаите, млада музичарка, со огромно незнаење на областта на човекови права и посебно дискриминацијата. И се разбира, сведоци сме на неславните ефекти на изборот на една таква комисија. Ке се задржиме по-конкретно на деталите. Господине Никовски, која е вашата конкретна оценка од оно што деновиве како првична реакција, исто така го слушнав од вас, беше дека ова е еден вид ендемско, редко решение, меѓутоа рековте, сепак може да биде полезно во Македонија. Како? На кој начин? Видите, ова што Тодоров си го кажа, еден дел е точно и недискутабилно. Дипломатијата е занает. Се учи со години. Се почнува од А, се завршува до Ш. И тоа со испити, со искуство, со постепено напредување и така натак и така натак. Тоа е првиот дел. Вториот дел е, ваков случај во светот нема. Некој ми рече дека на Косово било така, али тоа е потврда дека тамо кај што нема традиција, кај што нема мислам, искуство и кадри на располагање, се бараат со одредни начини. Дипломатијата е професија. И во не знам кој број процент на земји, во најголемиот број светски земји, дипломатијата е професионална. Само да ве прекинам, ако велите дека ваков случај нема, каде тогаш аргументите на министерот кој во она сообщение испратено денови веќе цитирам, рече целта на конкурсот е приспособување кон реалноста и изголемување на конкурентноста. Сакаме европска иднина, еве европски методи. Видите, европските методи, се ќе дадем и на тоа, индиректно ќе го поддржиме министерот, бидејќи е во право, значи го нема како пракса никаде во светот. И тоа е факт. Значи, ова е некој исчекар што е невообичаен. Сега, да видиме која е реалноста наша. Дипломатијата се гради со векови, разбирате. Турската дипломатија има и илјадници години, британската и илјадници години. Но вие за нашата дипломатија ќе речете дека е издевалвирана професионалната дипломатија. И од тука е поинтересно да го слушнеме ставот кој е придонесен. Тоа се делови од една изјава, разбирате, кои во целината држат поединешно, кои кажете, може и не држат. Значи, се работи за реалноста во која ние сме соочени. Македонија е 20 години целосно независна држава. Предходно имаше секретарија за надворешни работи во министерството тука, во владата тука, кај што имаше дипломати кои одеа периодично во Белград, главно во конзуларните служби, тоа Тодоров си добро го знае. И имавме македонци во сојузни секретарија за надворешни работи. Кога се распадна Југославија, од некаде стотина, бевме малобројни во Белград, се вративме некаде 50-ина души. Разбирате. Со некакво искуство. Доволно, недоволно е друго прашање. 20 години поминаме целосно независна Македонија. Лично сметам дека на професионализацијата наша дипломатија малку е направено. Таму беше се бара партиски решение. Знам кога писмо од една партија стигна, конкретно од албанскиот блок, со 20 души кои се примени во Министерството. Ни испити, ни проверки, нити ништо. Се толкуваше секогаш како сектор за награда на заслужени или ислужени одслужени партиски кадри. Прво немавме своја долгорочна дипломатија, или беше многу малобројна. Второ, овие 20 години ми се чини помногу се изгубени, затоа што да создаеш еден дипломат ти треба 20-та година најмалце. Да почне од почеток, па доди да напредува полека напред. Ке нашиме случај да го примат почетник и да води веднаш на функција за министер советник. Разбирате. То за гледачите е висока хиерархија во амбасадата. Тоа е второто место, втората функција во дипломатијата. Значи, ние моментално, од друга страна, имаме, ако не слагам, 50 и неколку дипломатско-културни представништо. Министерството на дворешни работи нема капацитет да издвои 50 и неколку души кои ќе бидат водачи, лидери, главни менаџери на нашите ДКП-а. Како резултат на тоа, последниве години, порано имаше, според поранешниот закон, мислам дека една третина
можеше да бидат политички да, апоенти, се нам... сега обратно. А две третини да бидат професионалци, сега се оди обратно. Меѓутоа, јас не знам, не верувам дека таа бројка беше почитувана. Значи, одеа луѓе кои апсолутно беа, простите ни, боси во важни држави. Да не ги спомнуваме се примерите. Значи, праксата беше таа. Да еден добар дел, јас предпоставам преку 50% моментално, имаме амбасадори кои се политички апоентии. И како се го ова ке помогне? Дозволете, на кој начин тие беа избрани? Во, без никаква транспарентност, во кулуарите, било кој таму ќе рече, ајде Трајче пратите го за амбасадор, Трајче му взел да оди во дипломатија. Во кулуарите или во партиските централи има разлика? Да, да, добро, се знае. Дури не заборавајте, може добро што потсетивте вие. За амбасадорите се договара партиските лидери. Не во владата, него на партиски меѓу партиите. Да, па она министерот е, предлага председателот да одобрува е формално. Тоа е девалвација на државата, не само на дипломатијата, разбирате? Така да сето тоа се земе во предвид. И ова, мислам што го вели Тодоровски, ова не е негирање на законот или не знам спротивно на законот, напротив, ова е само предчекор на законот. Значи, ова не ги анулира сите процедури кои ќе следат. Ова е само едно генерирање на кандидати. Секој го изазова својот интерес. Некој од нив одма ќе бидат елиминирани, разбирате. Значи, кога од тој број на регистрирани кандидати ќе почне да се прави селекција и тогаш почнува да работи овај системот, процедурата која е предвидена и тука да се бара јазици, нали така, едно, друго, трето и четврто. Сега прашањето е дали професионалните дипломати се девалвирани со оваа постапка. Јас не знам зашто биле девалвирани. Зашто, напротив, тамо стои во она што се условите, дека предност ке имаат луѓе со искуство и со доказани, не е важно каква е формулацијата, во надворешната политика. Значи, секој што во Министерството има, де факто, поголем кредит, има поголем број на поени да добие. Разбирате? Значи, се шири кругот на кандидати, место да се одредуваат апсолутно непринципиелно, апсолутно од ракав да се вадат, затоа што некој сакал да оди во дипломатија, некој сакал поголема плата, а такви случаи има, разбирате, некој не знам од кои причини да се регрутира тоа во дипломатијата, сега правиме еден транспарентен период. И тој транспарентен период, дозволете само да завршам мислата, тој транспарентен период, ако биде до крај транспарент, разбирате, ако тука се изградени критериуми, ако се изградени принципи, да не бидат они партиски војници и слично, разбирате, зашто сега може да ги направат. Ќе го кажеа тој и тој партиски војник и немаше, министерството немаше поима кои се кандидати за амбасадорите, разбирате. Најчесто и дека јас бев во министерството се случуваше да во весник видиме кои се кандидати за амбасадори. Сега, барем ќе има една транспарентност, една процедура која ќе се проследува, ќе може секој што е заинтересиран да се јави, разбирате. И луѓе што, например, ние не знаеме дека XY бил во Германија, работел 20 години, знае тамо политичари, знае, бил успешен тамо, разбирате. Зашто тој да не оди во Германија, ако знае изворено јазикот? Зашто не оди? Тој тамо, туку некој кој ќе го займе од факултет некој, од некоја, не знам, предпријатие, или било каде го пратиме во Германија. Бос, од почеток почнува. Сите тие политички апоентии немаат врска со дипломатите, или многу малку знаат. Меѓутоа, ако некој веќе има други квалификации кои го за одредена земја го квалификуваат, тоа треба да се почитува. Господине Тодоровски, кои се вашите да. Контраргументи? Добро, драго ми е што и господинот амбасадорот Никовски се согласува и добро посочи со какви све проблеми се соочува македонската дипломатија и посебно она што значи ангажирање на кадри кои што стварно немаат ништо заеднешко со дипломатијата. За жал, ја не го делам неговиот оптимизам дека конкурсов тоа го решава. Напротив, во законот е вграден еден член 37, кај што вели дека врз основа на предходна усугласеност меѓу председателот и министерот, се мисли за надворешни работи, за кандидат за амбасадор и така натаму се поведува постапката. Не случајно, тоа би требало да биде место каде што министерството ќе биде институцијата каде што ќе се профилираат кадри, но согласно законот за надворешни работи. И јас може би и ќе го делев неговиот оптимизам да виде во конкурсот да пишува, да ги исполнува условите согласно законот за надворешни работи. Но не, тие се избришани и вика 5 години работно искуство и високо образование. И се плашам дека токму конкурсот ќе биде као еден легалистички привод со кој ќе се примат пак
истите такви партиски активисти или political appointee, како што ги нарекуваат. Меѓутоа, сега јас морам и уште нешто да нагласам. Да, првите 10 години стварно се соочувавме со редица проблеми во однос на она што значи и опременост со луѓе, техничка опременост, ширина на дека мрежа и така натаму. Меѓутоа, посебно од 2001 година со формирање на една работна единица за дипломатска едукација, практично се прават систематски напори за создавање на идни кадри за сите нивоа на дипломатијата, вклучувајќи го и амбасадорските. Значи, од тогаш се веќе поминати 12 години. Ја има и дипломатската академија и сега каде е незиното место, апропо овие законски? Таа единица преросна во сега веќе дипломатска академија, која веќе 4-5 години, ристо може и не е премногу во текстотоа, сериозно работи, има направено целокупна програма, низ нејзе се движат младите дипломати, им се овозможува и на постарите дипломати да ги пополнат, условно речено, дупките. И автоматски, никако не можам да се согласам дека не можеме во моментов да продуцираме 18 амбасадори, дотолку повеќе што... 50, купно, дека 50. Добро, али со конкурсов се 18. Значи, не се менуваат сите 50 на годишна основа. Практично би требало од тие 50 и неколку, една четвртина, бијќи мандатот е до 4 години, освен за некои колеги, нели, што ги знаеме, за кои законот не важи. Има и такви. Има и такви. Значи, имаме дечки кои ги поминаа сите овие, се извинам, дечки, колеги, кои што ги поминаа сите овие скалила, кои што се веќе 4-5 години членови на колегиумот на министрот. Имаме неколку мина поранешни амбасадори, кои што веќе истуркаат 2 години во земјата и автоматски го исполнуваат законскиот услов повторно да бидат упатени на странство. И имаме цела категорија на колеги, кои што врвејќи ги скалите, дојдоа до ниво кога можеме да ги упатиме. И јас лично тврдам дека за сите тие 18 места можеме да најдеме по минимум 3 добри кадри. Сосема е поинаква ситуацијата. Посебно Ристо се вика со векови, да, впрочем, портата, нели, од почетокот на 19 век е символ за отоманската дипломатија, но тоа е сепак нешто друго. Она што значи нешто многу важно е спецификата на дипломатијата. Ние имаме земји во кои, да така кажеме, ќе ги нарекуваме земји на пријателско обкружување, но имаме земји кои што не спаѓаат во тој круг. И автоматски, не случајно, секој дипломатски сервис ја крие не само процедурата, туку ги крие личностите кои што се дури кандидати. Се доека не се утврди и доека не се побара акредитив. Ние отидовме чекор понапред уште своевремено, може би ќе се подсети амбасадорот Никовски, кај што ја затворивме и процедурата на акредитив. Значи, до тогаш, и кога ќе се побара акредитив, се оди веднаш во јавност. Не, ние го затворивме и тој сегмент. Е, тогаш кога ќе добиеме акредитив за определен амбасадор, тогаш се оди јавно и тогаш председателот подпишува указ. И законот за надворешни работи тоа го пропишува. Целата таа тајност не е за да се решава во тајните партиски кругови, туку за да определени земји, кои што не се толку пријателски настроени, не бидат на време алертирани, кој ќе биде, да, не само амбасадор, туку и дипломат. Тоа го споменав, а вие го потврдивте како пракса, не како слово на закон. Овај конкурсот не значи дека се објават имињата. Иначе, Сашко е апсолутно во право. Ако се објави името на кандидатот пред да се добие агреман, другата страна апсолутно може да го одбие. Хрватите има таков случај. Објавија за во Германија кој ќе биде амбасадор, германците не дадат агреман. Значи, тоа е, мислам, другиот дел на техниката дипломатска. Меѓутоа, конкурсот сам по себе не ги отвори имињата. Не ги објавува имињата. Меѓутоа, мораме и заедно се согласиме. Јас мислам дека ова е преоптимистично да се каже дека во мандата денес има по тројца кандидати за себе 18 места. Мислам дека тоа не е реално. Јас ќе кажам дека јас ја почнав дипломатија како трет секретар и тоа имав одредено искуство, веќе 5 години имав работен јас во ОХИС. И во 71-та година влегов во белградската југословенска дипломатија, амбасадор станав после 23 години.
Значи, јас 23 години бев трет секретар, бев прв секретар, бев советник. Разбирате, значи, расте постепено. И после, во светот, немате вие да видите... Сега имаме случај со 6 месеци стаж министри советници. Првото работно место има министри советници. Имаме амбасадори, имаме и амбасадори. Зато е било. Да не се секидате за тоа. Ова е не трајно решение. Целта и задачата на оваа држава е да создаде една професионална дипломатија која ќе биде збиена, која ќе биде професионална, која ќе може во секоја ситуација и секаде да се снајде и да ги брани интересите на државата. Меѓутоа, тоа е процес кој трае. Овие 20 години се во еден добар дел изгубени, не дадоа резултати кои требаше да очекува, бидејќи немаше селекција како што требаше да биде. Се се решаваше на породнински, партиски други линии. Е, ова сега може да биде напротив, еден исчекор напред, велам тоа не е решение, али исчекор напред од сегашната ситуација, каде во колуари разни или во партиски центри се договара амбасадорите, е сега во Бујрум имате транспарентна процедура. И знаете што претпоставува тоа? На крајот на денот ќе видиме што ќе испили од сето тоа. Ако биде правично, коректно, ако биде принципиелно, ќе добиеме засилување, ќе добиеме појак кадар. Ако биде повторно само ова покритие за манипулација, ништо не сме постигнале. Разбирате, значи, ние, ако денес отвориме за било кое место, Белград го земаме пример, и ако се појават луѓе со тежина, кои никој не ги знае, али они имаат собствена тежина која ги квалификува за тој, за тој позив, и ако имаме на друг конкурс од МНР луѓе кои биле амбасадори, кои биле истакнати, и ќе се покажале во дипломатијата, ти имат предност. И ако комисијата кој ќе ги одбира, кој ќе почне процедурата, кој ќе веќе во рамките на законот, го стави трајче место Сашко или Ристо, кој се многу појаки од него, тој ќе оди во јавност. Разбирате? Значи, голем ризик се зема владата со овој чекот. Многу редко тие процедури се осетливи на реакцијата од јавността, не ли? Не, не, не. Тоа, не слушайте. Само, не, ове, јас се извинувам. Не, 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 тоа е осетливо да знаете. Меѓутоа, ове е преидеалистички од ваша страна. Меѓутоа, при тоа... Ова е реалност. Меѓутоа, при тоа, вие правите една класична дискриминација, што, ете, ние се надеваме дека Уставниот суд ќе се соочи и ќе ја разреши. Имено, викате, ако некој во Белград работи од 20 години, има тежина, специфична тежина. Меѓутоа, тој не ги поминал сите овие услови што еден професионален дипломат треба да ги исполни. Почнувајќи од тоа да владее определен фундус на јазици. Пет јазици, може да знае. Може би. И се уште една работа. Може би. Извини, уште една работа. Во Министерството, јас кој бев државен секретар, проштавај, се обидовме да направиме во тоа 2002-2003 година, да направиме, да ги рангираме луѓето по знањето на јазици. Знаете на каков отпор најдовме? Зашто јас предпоставувам 50% не ги знаат јазиците. Предпоставувам. Значи, имавме силен отпор и не успеавме да го направиме тоа. Да направиме контрола на нивото на јазиците. Бидејќи мнозинството беше против, не успеавме. Немавме поддршка и од водството на Министерството. Не успеавме. Разбирате? Добре, сега тоа е закон. Зашто одат ама токму овој конкурс не враќа на истото. Не враќа на истото. Не враќа на истото. Затоа што оди човек на први секретар или советник во Берлин или во Виена со англиски јазик. Тој не употреби таму, разбирате? Критериум во конкурсот е да владе јазик од кој е еден во службена употреба. Два светски јазик, еден службена од Обединетите нации, точно. Што вика законот? Да поседува меѓународно признат сертификат за познавање на англиски јазик. И тоа. Ако се упатува вака и вака, а како не? Него негира. Овој нема потреба да го има тоа. Ве молам, нема потреба од сертификат. Чекайте, ама. Не, ве молам. Ама он влегува после тоа. Господи, ама. По тоа, нема потреба да познава втор јазик на ниво на B1 на ЦФР. Значи, исто така нема потреба на никаков. Тоа во законот вели. Да, во законот го вели. Потоа, нема потреба да го познава службениот јазик на земјата на пријавот на ниво еквивалентно на нивото А1 на ЦФР. Значи, ова е поладно од колку законот. Обратно, велам, господин амбасадор, размислувате. Значи, овде ви се појавуваат точно ниво, и тоа сертифицирано ниво за англиски јазик. Ова не го истучува. Точно, прво не мора да биде англиски јазик. Вика два странски од кој еден во употреба на Обединетите нации. Значи, он може со руски и арапски да ни биде амбасадор во каде? Во Британија, во Велика Британија. Со српски и бугарски. Вемо, вемо. Немајте, тоа се... Прво една работа на шистиме. Второ, да има искуство од 5 години, додека според законот, практично треба да има работно искуство од 20 години. За амбасадор? Јас лично мислам дека е тоа премногу,
премногу. Меѓутоа, разликата меѓу конкурсот и законот е само 15 години. И на крајот на криштата да има соодветен безбедносен сертификат. Вие најдобро знаете што значи тоа да се има соодветен безбедносен сертификат. Е, конкурсот вика нема потреба од тоа. А едноставно не го кажува конкурсот. Конкурсот не бара тоа. Тоа што конкурсот е за пројавување интерес, не е за пријава. Тоа е, зато ви лаш. Значи, конкурсот е само еден предчекор на сите тие формалности и процедури кои следат. И тоа не го забравајте. Тоа значи се прави една масовна селекција на кадри. Од тие, за бедот, ако се пријават 20 кандидати, 10 одма ќе бидат отпишани, бидејќи не задоволуваат еден и други критериум. Ова се сложувам дека е сериозно прашање, кога вам бара 5, а во законот бара 20. Значи, законот треба да се менува. Или овој кој или конкурс. Сами, со 5 или конкурсот. Тоа се сложувам дека не држи. Меѓутоа, велам, ова е само предишчекор на процедурата кој ќе следи. Безбедностниот сертификат се добива. Затоа, не заборавајте, ова е конкурс за следната година. За годинава, кога не се лажам, решени се работите. Луѓето се одредени. Ова се луѓето кои се враќат следната година. Ние во Министерството не знаеме, вие очигледно по-добро од нас знаете. Ама секој знаете, не, аз не знам. Јас предоставувам, зашто чув дека некој кај одреден ги променува вамо таму. Не знам детали, вие ги знаете по-добро. Ова се меѓутоа, испразнети се... и што допрва ќе се испразнати. Нема испразнети, нелогика. Мислам ми дека нема испразнети, мислам дека се тако тоа е по-добро. Еден двајца не заминува. Значи, да, тие се одредени главно. Значи, ова е за следната година, значи ова е првпат во историјата на Македонија за едно работно место. Не забравајте, се функционери амбасадорите, тоа е висока функција. Значи, ние година дена порано го распишуваме до 31 мај е рокот. Значи, кој ќе се врши селекција и може да се очекува ако треба како работи како треба до крајот на годината најдоцна да се одат кандидатите. Тоа значи имаат време да се провери прво безбедносната страна, да се добие безбедносен сертификат, да почне да учат јазик. И тоа време за подготовка. Ја чекам земјата така, година пример во Полска да почне да учи полска. Вие знаете ли дека американскиот било кој почнувајќи од амбасадор, дипломат, предој во Македонија, тој е година дена однапред одреден и цела година го учи македонскиот јазик. Мисля, задолжителен принцип има, мислам, и во Велика Британија. Надвор од овие стручни дилеми и специфики кои што ги начнавме и кои веројатно заслужуваат и многу поголема дебата, на она условно кажано лаичко ниво, која е пораката која што се испраќа од државата кон надвор, кога објавувате оглас за прием на амбасадори, за држави или главни градови како што се Вашингтон, Москва, Берлин, Пекинг. Или од поспецифичните земји со кои што имаме еве и проблеми, Република Грција или постојаната мисија при Обединетите нации во Њујорк, која што знаеме исто така колку е битна за македонската. Тоа нема никаква порака за земјите кај што живеат луѓето, апсолутно никаква порака. Напротив, ова може само да значи дека се бара максимален квалитет. Дали тоа ќе се постигне, тоа е друго прашање. Дали да добро ќе биде избран, друго прашање. Разбирате, а навреда е на земјата домаќин, кој ќе пратите директор на пошта, доди во една значајна држава за амбасадор, од директор на пошта. Тоа е навреда. А има такви случаи, десетици, разбирате. Со многу се согласувам, та дури една пријателска земја, на еден нормално завиткан дипломатски начин, не праша дали тоа ние нешто сакаме да кажеме, да провоцираме и така натаму. Меѓутоа, во оној првиот дел не можам да се согласам. Значи, прво, тоа што го прави владата, а не како што вели законот во член 37, Министерството и Министерот за надворешни работи, значи, прво, една недоверба на владата во Министерот за надворешни работи, и второ, порака до сите земји дека, ете, во нашето кутро Министерство за надворешни работи, не можеме да формираме тако фундус на луѓе, кој ќе ги покрие, што апсолутно, еве, како што и амбасадорот Никовски мисли, така ќе мислат и мислат странските дипломати. Тоа е ваше мислење и јас апсолутно се спротивставувам. Тоа е навистина навредливо и токму тоа е пораката. Дека ќе ги навредиме нашите професионалци и ќе собереме интерес и тоа нема да го направи министерството, туку тоа ќе го направи владата, значи дури не му се верува ниту на министерот за надворешни работи. Мислам дека е многу погрешно. Не преюдицирате чекори. Ова може да се смета како помош на министерот, затоа што
на фондусот кој ќе се појави на пријавени кандидати, ќе му би даде на министерот, нема да го земе сигурно кабинетот на премиерот да го решава тоа, ќе му даде на министерот, и министерот со целата сите своји овластувања почнува процедура, разгледува с комисија или сам ли, договор со кабинетот на председателот, избираат кандидат за било која земја. Така да процесот добива транспарентност. Рекам, среќа. Тоа не е... Како среќа, на крајот ќе видиме. Нешто не ми се верува. Затоа што до сега, било кој, нај, да речем, профаницаниот во Скопје, може да стане амбасадор, никакво влијание немаш. Ќе го предложи премиерот, председателот, не знам, нивниот братовчет или било кој, ќе го стави на листа тамо, ќе го истуркаат и станува амбасадор. Сега веќе нема да биде можно тоа. Ви реков, ако дојде до таква ситуација, ќе има бидете сигурни. Тоа не сомневам јас. Меѓутоа, прашање дали е оваа нетранспарентност, оваа под маса селектира и така натака, сега добија на јавност и ќе се добија на квалитет, бидејќи ако велам утре се случи да некој со тежина конкурирал, а го игнорирале, сади во јавност, ќе напише писмо, ќе го интервјуираат новинарите, ќе рече јас со вакви и вакви не добив, а доби не знам некој што нема тежина, ќе се сами владата. Знаете, кој ќе создадете да јавното мислење цени, а све повеќе така се тоа се случува. На ниједна влада не е сведно дали јавноста ќе биде нерасположена, ќе биде контра некоја мерка или ќе прифати мерката. Значи, добро, ако владата, до тоа, владата ќе доживе неуспех. Владата објасни дека ова не е обврска на владата, ја цитирам изјавата на портпаролот, но целта е да се даде шанса на што поголем број способни луѓе. Ова е јавна политика и мобилизација на најдобрите кадри. Тоа е владиното објаснување. Вие го прифаќате, господине Тодоров? Сигурно не. Значи, една работа е, ако не се лажам точно, е употребен термин, дека тоа не е нивна законска обврска. Да. Меѓутоа, наспроти на тоа што не е само нивна законска обврска, е едновремено и прекршување на законската обврска. Значи, помош на министер за надворешни работи на министерството се дава во процедура што е утврдена со законот за влада. Овде си имаме јасна процедура што како треба да се направи, кој е надлежниот субјект. И во оној момент кога без формална одлука вие му ја одземате неговата надлежност, и тоа го маскирате со одсуство на А, Б или В, автоматски го кршите законот. Значи, законот мора да се почитува. Макар по форма, овој ист оглас за барање интерес, да му го даде на министерот, еве, по партиска наредба да го даде, може би и немаше да реагираме. Меѓутоа, владата го исцрпува Министерството за надворешни работи, го игнорира својот собствен министер за надворешни работи, наводно председателот се согласил со оваа процедура. А министерот? И министерот наводно ја поддржал, но не беше јасна и децидна неговата изјава пред новинарите. И на крајот на Кристота... Сообщение имаше, еве го текстот, најприродна работа кога сакате да имате најсоодветен кандидат е да поттикнете отворен пристап и зголемен интерес. Стои во секој приречник за човечки ресурси. Е, добро, ама ние не сме било кои човечки ресурси. И сега таа служба во владата, каде што има и луѓе кои што не се обучени или немаат безбедносен сертификат, ќе ги добијат сите тие материјали. И да, може би утре ќе му ги предадат на министерот за надворешни работи, ама една копијичка ќе заврши во цветјарата до седиштето на владата, као што имаше случај и така натаму. Зошто? Зошто се во ова има потреба? Дали владата нема друга работа, туку да се бави со кадровски прашања, со човекови ресурси? ВМО. ВМО. Не. Тоа е некоја си сегашна флоскула, тука наша некаква, заради тоа што владата и партиите на власт се главни работодавачи во моментот. Таква е состојбата. Иначе, по дефиниција на работите, тие кадровски работи не се она што треба да се бави владата. И по најмногу господинот Тодоровски ми е едно толкување, поинакво толкување на овој конкурс дека еве се исцрпија партиските кадри, па конечно владата се свртува кон објавување на оглас за
поширок спектар на луѓе и интелект нема се исцрпа да не се исцрпа ни никогаш. Тука се согласувам. Поготово на вакви, за вакви места. Чекам за хирург и тоа кардиохирург. Имам 5 години работно искуство и како се познавам два јазика странски, сакам да видам кардиохирург. Тоа е сертификација една неприфатлива. Ако има конкурс, таму има за клиники, ако не се лажам, конкурси, кашо има и кардиохирург. А, не, тоа за директори, не за хирурзите. А, ве мој, тоа е огромна разлика. Не, не, за хирурзите. Тоа е огромна разлика. Не го мешајте тоа, не го мешајте тоа. Мислам, абсолютно не држи, бидејќи тоа сосема друга основа. Много држи, амбасадор е за ритуа што нагласив на почеток. Не може да става за кардиолог човек што има двојна функција. Е раководител, да, точно, но и во законот тоа се става под број 2. Под број 1 е она што значи негова дипломатска функција. Во Виенските конвенции, вие исто толку добро знаете како јас, има 5 специфични дипломатски функции кои што тој е должен да ги реши. И тој ги врши. Дипломатите под него ги влешат од него ингеренциите. И заради тоа, немајте сега да се играеме играчки. Ама тоа јас не го спорам. Камо среќање е утре да имаме професионална дипломатија. Во Британија нема некој политички апоинти меѓу амбасадорите. Нема. Во Франција нема. Во Америка има. Америка на моментот беше кој ќе даде 100.000 долари за избор на новиот председател, ова беше амбасадор и бидеше каде. Сега веројатно е милион. Сакам да ви кажам, во Италија нема, во Германија нема, во Полција Бути. Добро, ние направивме спротивна значи, тенденција, ви да, ги кажавте тие зато, проценти, две трети, зато, една трети. Да, затоа ви кажувам, значи, да до сега ситуацијата беа одеа се професионалци, и тоа беше неспорно и функционираше, ќе бевте абсолютно во право. Меѓутоа, ние денес кеме, јас сум убеден преку 50% од нив, од кои некои, овој бркима година денес се подготвува, кога го номинираат до декември или до ноември или до септември, разбирате. Ќе го викнат, после месец дена го прави. Кој е соодносот на професионалци со политички делегирани, како што... Па не би сакал да се изјаснам во однос на тоа, до толку повеќе што и неколку професионални колеги чувствува потреба, ако ништо друго, барем номинално да се декларираат, односно да ете, не се врзат со определени партии, што беше као една крајна нужност. Меѓутоа, за жал, имаме стварно драстични случаи на непрофесионални амбасадори кои што воопшто и нема да влезат или формално ќе влезат на 5 минути во Министерството, која ќе им заврши функцијата, тие не се враќаат во Министерството, па годиан дена да го пренесуваат собраното искуство и така натаму. Зошто не функционира на одредба еднаш амбасадор, секогаш амбасадор, создавање на тој клуб? Па тоа е клучното, ако смеам тоа да го нагласам. Значи, пазете, ние едно од последните области која законски ја регулиравме, значи, дури 15 години после осамостојувањето, 2006 година е точно ова дипломатија. И сега, со ова, ние таман, сега со опроштенија, ќе видам искрен, се усреќивме што имаме закон, што сакаме да работиме по законски процедури и све, и оденаш сега ова ни доаѓа као удар. Излегуваме од законот, го нема тоа у законот, спротивно е на процедурата што ја утврдена во законот, и сега, може би, дури и од најдобри намери, може би и од најдобри намери, ама ова е потез што излегуваат законот и го руши законот. И бидејќи да видиме јасни, во моментот, може би и над 50% вработени во Министерството, се веќе партиски кадри и тоа партиски кадри од владеачките партии. Меѓутоа, и меѓу нив, 250 беше бројот до пред 2-3 години, сега е 550 се задржавте. Таа е последната што јас ја знам, мислам дека е малку поголема. Дека веќе ќе скокнеме на 630, но еве да не вадам бројки конкретни. Та, значи, многу надежна дипломатска база е тоа. А се стеснува во странство како главна дипломатија. Имајте преди дека и меѓу тие партиски кадри има златни дечиња. Бидејќи сум инволвиран во процесот на дипломатска едукација. Ги гледам. Има меѓу нив златни дечиња, има дечиња, има перспектива, има потенцијал. И нема потреба. Ние сето тоа сега да го фрлиме и зошто они да... Никој не го фрла. Дозволете, господин амбасадор. Ако они знаат дека по оваа линија, по линија на закон, треба 22 години за да дојдат до амбасадор, а ако се јават на еден ваков конкурс, доволно име 5 години работно искуство, они ќе го забатават она што значи професионално, кариерно. И ќе речат, добро, јас ќе си уживам 5 години, после 5 години ќе се јавам,
на конкурс за интерес и како вие како една друга димензија да погледаме. Има ли, јасен имаше... резултат. Не, видете, апсолутно не држи во рамките на ова што се прави. Кажете ми, имали времење? За мене тоа ме потпетува. Имали во министерството запоставени кадри? По партијска не било која линија. Се разбира дека има. Еве ми шанса. Еве ми шанса, не се смејте. Значи, тие луѓе кои беа по партијска и друга линија, ставени во мраз, да речеме, или во некоја глува соба, разбирате, такви случаи имаше, и тоа има, веројатно и сега. Знам на времето дека имаше доста. Значи, тие луѓе се добиваат иста шанса. Значи, нема што викате вие дека се во неравноправна положба се ставаат сите. Не е министерството нешто изолирано од општеството. Не е министерството нешто што е, нели, света работа, па никој не смее да ја закача. Министерството е дел од овој систем. Таму има луѓе кои се скитани се. Има таму исто така брилјантни луѓе и брилјантни дипломати кои може да бидат и во американски амбасадори, али има многу заскитани луѓе. Значи сега таа база се шири, се отвара можност секој заинтересиран, секој што смета, ќе има сигурно и смешни ситуации, ќе се уват некои што немаат никакви предуслови за тоа, али добро и тоа е дел од животот се вели. Значи му давате на секому шанса, ја тие што ставени во глува соба или во некоја за батална соба да дојде до израз, да се јават на конкурс и да речат еве берете ме. И владата ќе се затрши и ќе ги избере. Ама видите се. Ама секој ако не. Е, ова е сега малку. Значи, ако најдеме нафта утре да кажеме чекајте тоа екологијата ќе загрози. Ако најдеме нафта ќе биде исчекор. Значи ова е исчекор во транспарентноста на бирањето на кадри, исчекор во мобилизација до најдеме пресиди. Нафта, господин амбасадор, па ние ја ставаме во рафинерија и таму ја чистиме за после тоа да ја пуштиме во продажба. Сирова нафта не. Викаме не е добро. И затоа ја ставаме во рафинерија. Министерството за надворешни работи, еве вашиот пример, е ништо друго туку рафинерија. Ако има такви златни кадри, ја неам ништо против, нека дојдат во Министерството, нека положат дипломатски испит, нека поработат најмалку 2 години, као што вика законот. Нека ги исполнат законските услови за јазик. И нека положат амбасадорски испит, па нека одат надвор. Тогаш... И само тогаш, и сите овие златни генерации сега што ги гледаме, ќе имаат и мотив како, што, зошто, и на друга страна ќе добиеме такви амбасадори какви што треба да има една земја. Вака? Да, можеме да се лажеме, меѓутоа ова е обичен параван за мене, чиста пародија, во која повторно ќе додадат некои луѓе кои што, епа ете, млади се ќе научат. Ќе имаме повторно музичка специјалистка за конкурс, дискриминација. Ќе имате јавен конкурс, тоа обврзува и не можете да правите експерименти. Видов. Кој ќе правите пожито, што сакате правите? За дел од она што значи конкурсов, огласов, се согласивте. За дел имате разлики, што е нормално. Она што беше заедничка нишка и за двајцата е оценката за високата партизираност. И овдека би додал од сетот анализи за македонската дипломатија, маленкоста на македонската дипломатија или немоќта. Зошто сето тоа обстојува со години наспроти огромните проблеми на надворешно политички план кој што ги има Македонија. Значи, ова треба да е исчекор во мобилизирањето на најспособните кадри, најрелевантните кадри кои може да се направат за државата. Дали тоа ќе биде до крај спроведено, тоа ќе видиме. Значи, резерва секојаш има и мора да има, нели така? Али ако се направи принципијално, ако се направи искрено, ова е сериозен исчекор во создавање на поефикасна, покомпетентна и подобра дипломатија за Република Македонија. Господине Тодорски. Па, значи, јас би сакал да направам дистинкција меѓу она што значи амбасадорски кадар и дипломатски кадар. Оно за што вие зборувавте и за што потполно се согласувам е амбасадорскиот кадар. И токму заради тоа што тој беше главно political appointee, значи политички назначувања, не професионални амбасадори. Што се однесува до дипломатијата, лично цврсто верувам дека посебно и централата во Скопје со години се обидува да биде многу стабилен сегмент на она што значи дипломатски сервис. И од тука, еден ваков конкурс, колку и да има добри намери, колку и да можеме да огледаме со еден оптимизам или идеализам, е рушење на еден систем кој после добри 15 години самостојност го ставивме во закон, кој после некои уште дополнителни 7 години го надградивме со некои
уште по квалитетни решенија, целиот тој систем, сакале или не, паѓа во вода, со цел повторно да се воведе принципот на волонтаризам на оние политички кругови кои што се на власт. Прашањето беше за генералната политика, за генералната положба на дипломатијата генерално во државната хиерархија. Ова се само неколку странички со содржани податоци на скратени трошоци, недоволно пари, недоволно кадар, немање амбасади, слаби капацитети што веројатно заслужуваат и друга тема, меѓутоа сепак укажуваат на една позиција на дипломатијата на несоодветно ниво во третманот на државните институции. Па јас мислам дека воопшто не е сватена во вистинската смисла дипломатијата и незините вредности од страна на актуелните политички партии и сега на власт и предходно, и кај што практично, посебно од 2001 година, но и до тогаш, се користеа како една награда, како летување, зимување или слично. Меѓутоа, кога ќе се соочите со финансиски проблеми, токму оваа дистинкција што ја направив се случува во живот. За да остане амбасадорот, се враќаа тројца дипломати. Само и само амбасадорот да остане, бидејќи тоа е роднина на, пријател на и... Добро е едно практично прашање за крај. Не, тоа е страшна разлика. Амбасадорот останува и станува најдобро платениот сметкоположник. Ништо повеќе он не може да работи. Видите, и не знае. И едно практично. Само една интервенција која ми се чини е важна за овој момент. Македонија во моментот има потреба од исклучително силна, динамична и ефикасна дипломатија. Нашите проблеми пред се надвор. Името, интеграција и така натака. За жал, во вкупните штедења кои се спроведуваат во државата, е сериозно зафатена дипломатијата. Тоа ми беше и прешањето. Се бие ли битка со 6 дипломати во Брисел, со 3 и да. Во Вашингтон? Или и тоа е сериозна грешка на сегашната власт. Со 2000 евра за репрезентација, да, за не можете да лобисти. Тоа е сериозна грешка на нашата дипломатија, нашата власт, која ја скрати дипломатијата. Ние имаме едно чудо земји, кај што имаме еден или двајца луѓе, кои се сведуваат на крај на административци, кои одговарат на телефони и чуваат зградата, а не може да бидат права дипломатија, а во министерството истовремено се зборува број на дипломати. Значи тоа е една диспропорција која не држи, бидејќи правата дипломатија не е во земјата, туку е надвор. Правата дипломатија, значи МНР офанзивна, треба да биде празно, а амбасадите пол. Во таа смисла, точно така треба да биде. Е, сега, тоа е една сериозна грешка што тука се крати, секаде треба се крати. Јас сум секоја за штедење, меѓутоа кога штедиш на некој работи, резултатот е контрапродуктивен. Така да државата мора да инвестира во таа смисла што повеќе и не само тоа, него напротив треба се барат и странски експертизи за проблемите што ги имаме околу името, околу интеграциите. Знаете, ние колку да имаме јака дипломатија, колку да имаме јаки дипломати, а немаме многу, нели така, не можеме да се носиме со светските сили кои ни диктираат судбината и еднината. Затоа треба да се користат и страни и странски експерти, а тука се гради една професионална дипломатија, тука да се избираат врните луѓе кои ќе можат да учат и да напредуваат. Да, се согласувам. Значи, имаме голема потреба, посебно во моментот, и за жал не се штеди умно, се штеди обратно. Таму каде што не треба да се штеди, на она што значи работна дипломатија, токму таму се штеди. И да, заради определени причини, ние имаме една широка дипломатска мрежа, односно амбасадори по светот, кои што сега веќе можеме да ги наречеме, и почесни амбасадори. Толку. Благодарам. Во меѓувреме, со дополнителна задача и за трговски патници, меѓутоа да не навлегуваме и во тие теми, не, тоа е сосема друга тема. Јас ви благодарам за вечерашното учество во 24 анализа. Почитувани, останете и натаму со програмата на 24 вести.